Почитувани гледачи, почитувани ловци и риболовци, стигнаме до крајот на третата сезона од емисијата Жива цел, која се емитува на Алфа Телевизија. Истите емисии кои ги емитуваме на Алфа Телевизија, по премиерното емитување и репризното, ги објавуваме на нашиот YouTube канал. Доколку сте немале можност да ги гледате на Телевизија Алфа, истите секогаш може да ги гледате на каналот кога ви имате слободно време. Снимаме 25 емисии, како што кажав, дел од нив беа за ловот, поврзани со теми од ловот, дел со теми од риболовот. Кога обработуваме теми од ловот, значи снимаме емисии со лов на дива свиња во неколку региони од Македонија, снимаме хајки каде што бевме повикани нали од ловните друштва. Хајките беа успешни, што морам да кажам, дружењето на едно ниво, завидно ниво, кое заслужува нели да се прикаже на овој медиум. Таму се сретнам ни со председателот на Ловечката федерација, нели со кој поразговараме на тие теми за хајките, за успехот, за начинот на лов, нели да го дигнеме на едно ниво, завидно ниво, со кое што би се гордел секој ловец. Меѓу другото сакам да напоменам дека кога идев на теренот, нели кога ги снимам на овие емисии, можеме да забележиме дека голем број, ако не и целосен број од ловците, го почитуваат правилото нели да носат портокалови елици, чисто ради обележување на терен, да не би дошло нели до несакани последици. Како за последна емисија, би сакали да извоиме дел од емисиите, нели, кои некои од гледачите ги гледале, некои не, најинтересните моменти од оваа сезона. Па погледнете ги нашите извадоци. Не, ништо нема. Јас сум туку валто у железен дол, јас не слушам ништо горе. Ја у кучето, чек, гаси кучето, ја. Ha ha!
Се надевам дека ви се допадна прилозите кои ги издвоивме, повторно да ги видите, кои заслужуваат да бидат, нали, издвоени во оваа трета сезона. Ловот, нели, не може да го замислиме доколку покрај нас или со нас ги немаме ловечките кучиња, дали гоничи или птичари, во зависност од тоа кој лов преферираме да го ловиме. Кога станува збор за ловечките кучиња, издвоивме неколку видови на раси кои сакаме да ви ги прикажеме во денешната емисија, односно извадоци од емисиите кои иде во оваа ловна сезона. Англиски поентер. Се предпоставува дека ловечкото куче поентер потекнува од шпанските птичари, увезени од Велика Британија во почетокот на 18-тиот век, вкрстени со француските и италијанските птичари. Во 19-ти век се направени други дополнителни вкрстувања. Ова куче плени не само со своите ловечки способности, туку и со својот изглед. Веќе на прв поглед остава впечаток на елеганција и брзина. Во почетокот тие се користени за откривање на зајаци, но со доаѓањето на пушките, нивното знаење и способност на маркирање доаѓа до израз, така што оваа раса станува се помилена кај англиските ловци, особено помеѓу благородниците. Поентер на англиски значи куче што покажува каде се наоѓа дивечот. Во Англија е одгледувано за да се создаде куче, кое со своето префинето сетило за мирис, лесно ќе најде дивеч. А кога ќе го најде, пак цврсто стои, ќе го следи и во таа намера е постигнат целосен успех со овој вид на куче. Поентерот е високо, складно градено, шарено, ловечко куче. Може да биде шарено, кафеаво или црно, а многу ретко и еднобојно. Главата му е длабока и силна, со речеси квадратна муцка. Ушите му се тенки и прилепени со главата. Вратот мускулес, гребенот изразен, грбот прав и цврст, а нозете прави и мускулести. Влакното му е право, кратко и прилепено до телото. Тоа е всушност ловечко куче кое остава впечаток на сила и сигурност. Поентерот го бара својот плен трчеки со високо кренат нос. Се одликува со изразито забележување на дивечот. Може да се адаптира на сите видови терени во шума, па дури и во мочуришни терени. Вообичаени бои се лимонската и белата, портокаловата и белата, кожно-кафеава и белата и црно-белата. Исто така има и еднобојни и тробојни поентери. Обично овие кучиња живеат од 10 до 12 години. Алпскиот јазовичар е мала раса на чистокрвни кучиња со потекло од Австрија. Се користи за лов на зајаци и лисици, а служи и како крвен трагач, односно крвоследник, за преноѓање на ранет крупен дивеч. Тој е многу ефикасен во преноѓањето на трагите, дури и кога трагите се изладени. Машкиот јазовичар е со висина од 33 до 42 сантиметри и тежина од 15 до 18 килограми, додека женскиот висината е од 35 до 38 сантиметри со тежина од 15 до 18 килограми. На почетокот тешко се пробиваше како раса, но благодарение на работните способности беше препознаен од ловџиите и одгледувачите на кучиња. Во 1896 година беше препознаено уникатното име брак јазовичар. А меѓу планинските ловџиски баварско-стирски кучиња, тоа е гордост на неговите собственици со децении. Брак јазовичар од алпско-рударските ридски области, црвено-црн, кафеава и црвена, со висина од 34 до 42 сантиметри, многу често се среќаваат. Брак јазовичар е работно куче што е спокојно, со големи барања на тешките ловишта, кои лови гласно и во исто време мирно. Средна големина, издржлив и отпорен на временски услови. И денес се користи на долг поводник како трагач на крв по трагата на ранетиот крупен дивеч,
како и за носење предувести дивечи. Тоа е сурово кон предаторите. Тоа е работно куче, отпорно на временски услови, идеално за лов и во планините, и во рамнините. Се користи како трагач на дивеч на ранети диви свини, како и бркач на зајаци и лисици. Тој многу е послушен, паметен и издржлив. Квалитетот на носот му е на завидно ниво. Па со леснотија следи трагата на дивечот без разлика, дали работи како пест или следи крвава трага. Не можам да не споменам, кога станува збор за ловот, дека ловечките трофеи се како јаготка на шлагот. Секој од нас ловците, нели, ужива своите трофеи да ги закачи во своето ловечко каче и во текот на годините да се фали со истите, ако може така да кажам. Меѓу другото, кога станува збор за оружјето, не секогаш оружјето може да се користи за лов на жива цел, еве конкретно како што и нашата емисија, дали станува збор за птиците, за дивите свини или друг вид на дивеч. Тука е и стрелаштвото, кое сакам да го напоменам, и во нашиот прилог кој следи да ви прикажем моменти дека истото, она обука која што може да користиме на жив дивеч, истото може да го користиме и на метите во стрелаштвото, било кога и да посакаме во текот на годината. Па да погледнеме накратко што ви припремивме за овој дел. We'll be right back.
Добре ли? Честито! Айде! Много чудо! Пикей! Хава те! Второ место в дисциплина стандартен службен пистол Драган Цветановски. Резултат 114-22. Браво! Добре, Данил те пишел. Честно. Първо место в дисциплина стандартен службен пистол Лазар Петров 116-27. Во кратки црти тоа беше се што припремивме во врска со ловот. Сега не би било фер, нали, да не кажеме нешто и за риболовците, бидејќи тие се дел од нашата клиентела, нали. Бидејќи оваа емисија е поврзана со теми од ловот и риболов. Снимивме неколку емисии, можам да кажам околу десетина емисии на реките и езерата низ Македонија, каде се сретнаме со голем број рибари, учесници, нали, на во риболовот. Снимавме неколку емисии каде се одржуваат и крапски надпревари, лиги, нели, на територијата на Македонија. Тука може да издвојам надпреварите на езерото Мавровица, каде тамо, нели, една голема благодарност може да му укажам на господинот Кирил, кој се покаже како гостопримлив и секако, нели, ни даде поддршка за да направиме емисија како што доликува да се емитува на телевизија Алфа, едноставно, нели, истата да биде и објавена на YouTube каналот. Пофални зборови и до, морам да кажам, до Игор Митевски, кој со своето знаење и искуство се обиде да ни представи на нас и на вас, гледачите, на рибарите, начини на риболов, дело до премата, презентација, едукација на истата, за полесно, нели, да ја сватат суштината не секако они искусните рибари, но оние почетниците, нели, кои то прво сакат да се занимават со овој вид на спорт. Па да погледнеме неколку кадри, она што издвоивме во врска со риболовот од оваа трета сезона. Нашо ми е страф, многу јако мала. Да, трска да ќе ја бутне, затоа морам да имам пат, ако треба да испачам натаму. А не знаеш кога ќе удри. Амортизират него пипот и го дефилува точно пријаска, за да ти биде беше по-тврд и го дефилува. Помал ли? Удерите е помал. Негде кил тела има. Дали има и кил? Има, има, има. Оп, сега да го промокам. Да, на тука сега. Нищо не искаш.
Не, колеката мънче го затегна ми. Не. Цела тръска ми я носи на така. Ме братска делва, нареден я. Нема проблем. Да пукне. Братска делва мора да правя. Мора. Нека си говори, ма ядеш. Да. Кратка ни е кепче. Добре. Не бе, добър е колко ти е. Не е мал. Баш како първите три шаги пати. Само имаше по-мал отпор. Бе. Не, долу борбени. Не можам просто да му се просто да му ставам. Ева, те го. Ага. Тор. И не се дава, Йоцка. Е, те викам. Кой е най-борбен кит? Дори от приеска, знаеш колко ми измучи, той на пояката тръска. Гледай, зима конец, ако го запъпи. Ела бе. Па валя няма да скине триеска конец, бе. Ета му. Не, чакай. Ела бе. Ето го. Нека. Дойде. Не, Голема бе, добро. Добро, добро. Най-голем ке даде днес. Айде да го снимаме. Ти си по пущанието. Айде, лепота. Лепота, борбена. Ааа, ова е най-голем уръщ. Ова е една тройка. Почитувани гледачи, ловци и риболовци, стигнав ни до крајот на денешната емисија, а со тој крајот на третата сезона Жива цел, која се емитува нели на Алфа телевизија. Сакам да упатам една благодарност до сите подржувачи на нашата емисија за големата гледаност која имаме на Алфа телевизија и секако на нашиот YouTube канал.
Продължете да не следите на нашите социални мрежи, како што се Facebook, Instagram и YouTube. И чекайте не во четвртата сезона, а до тогаш останете во добро здравје, со добар поглед и бистро.